Грнчарски производи, народни носии, сувенири, делови за електроника, најразлични видови ракотворби. Ова беа дел од финалните производи на училиштата и занаетчиите кои во изминатите три месеци беа дел од проектот Инфоработилница за регистрирани занаетчии. Проектот кој денеска беше заокружен дава надеж дека старите занаети ќе се практикуваат и во иднина. Последно време, со помош на државата, на локалната самоуправа, исто така и со помош на училиштата, со други фактори, постепено занаетчиството добива свој сјај и повеќе млади луѓе се одлучуваат да се занимаваат со занаетчиска дејност. Денешниот ден е посветен на тие луѓе и во овој простор се изложени занаетчиски ракотворби, изработени од занаетчии. Партнери на Занаетчиската комора во спроведувањето на проектот беа Центарот за развој на Вардарскиот регион и Општина Велес. Истиот финансиски поддржан од Програмата за регионален економски развој ГИСРЕД. Сите партнери се согласни дека ваквите проекти се добредојдени во Вардарскиот регион со цел поттикнување на старите занаети кои се во изумирање. Првен почнавме со обуки на членките што се во рамките на регионалната комора, пошто потоа се упативме во агенциите за вработување во трите градови, претходно споменати. Обучувавме и ги запознававме невработените луѓе со придобивките од отварањето на занет и тоа што државата нуди и последната активност, поточно претпоследната активност, отидовме во средните стручни училишта во Велес, во Кавадарци, во Неготино и денеска ова е отворен ден на регионалната комора. Успешната реализација на проектот и активното учество на младите им даде мотив на партнерите да го поттигнат кај надлежните формирањето на занаетчиски профили во средните училишта во регионот.